Солунското пристаниште денеска е повторно затворено и нема да работи за железнички транспорт во следните 4 дена. Штрекуваат грчките железничари како дел од масовните протести против економската политика на владата. Ограничувањето на транспортот се однесува на сите стоки за и од Македонија, Србија и Бугарија, освен за празните грчки вагони кои се враќаат од Солун. Од Стопанската комора на Македонија проценуваат дека затворањето на Солунското пристаниште ќе предизвика задоцната испорака и зголемени трошоци за македонските фирми и превозници, кои загубите ќе мораат да ги покријат самите. Тоа значи дека од една страна компаниите кои што во увоз ја очекуваат својата роба ќе ја добијат со задоцнување, значи им се пореметува нивниот план за производство или за продажба и така натаму. Од друга страна сите дополнителни трошкови кои што произлегуваат од задоцната испорака на